Во пресрет на најавената прослава за 20 годишнината од формирањето на партијата, од ДУИ не одговараат колку ќе ги чинат активностите и кој ќе плати. На социјалните мрежи кружат неофицијални информации дека ангажираните пејачи ќе добијат хонорари од 4.000 до 8.000 евра, а двата концерта, најавени за 3. и 4. јуни, се шпекулира дека ДУИ ќе ја чинат околу 100.000 евра. Алсат испрати конкретни прашања до седиштето на владеачката албанска партија и до незиниот организацијски секретар, но се уште не добивме одговор. Граѓаните од друга страна се револтирани поради ваквите скапи настани среде тешка економска криза и ги сметаат за провокација кон нив. Не прждодит ке ми растет функционар, веќе е тој на ња реалитет маркезит, реалитет пачер. Еде кој кремтим тредит јас джат, аж ветам, важдим си, е манира са чдодичме таз дисур, да сијалија се политиканове ме пара тона. На кто комуна тона кеми мунгез драстикета, хигиена, спортаве, кушто им пак пор ја прап мунгоин, парче ма тепар, а по кан агенда не джелбар, ама нук ешоим се јан... Ешоим ветам се кан бет јешил, агенда е джелбар аскунди. На та пара дуд ми е дано поплит ма тепар, пар ме јето умир. Се сеташ ми кет криз, скојет. Po bëdija e ka hup qëronin, e ka hup guskën në vlit vjetë, është me mitin ka munduat të fitu e diqka. Po kralek i ma thash, ne me pun, se një qesim me ti tre pun, punim ka pak, se një qesim vëllë e bilej marë në uha për dhe kushja maj fuart. As drunës kemi marën, rrimën se ne paguin e hiqë, hiqë se di një mujë paguin, një mujë në ndalin në e presin. Milit e të bënd 1.200 dinar një thes, zitini 18 miliard 3 evra, kjo është katastrofe madhe. Nuk është për ta përshëndet, duke parë halët, mesin e qytetarëve, kështu që nuk banë. Граѓаните со кои зборувавме велат дека покрај кризата и големите економски проблеми со кои се соочуваат, има многу ветувања кои ДУИ ги давала со децении, а не ги исполнува. Некој од нив се целосната употреба на албанскиот јазик, потоа нема правична и адекватна застапеност на албанците во институциите, не се изградени автопатите Скопје, Блаце, Кичево, Охрид и многу други ветувања, меѓу кои и зелената агенда. А додека ДУИ објавува видеа со мислења за својата политичка активност во изминатите 20 години, останува нејасно дали се подготвени од Центарот за односи со јавноста на ДУИ или се произведени во институцијата на вице-премиерот. Алсат ќе ги бара сметките и авторството на материјалите поради транспарентност пред јавноста.